Добре дојдовте во ново информативно издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Најпрвин да направиме преглед на кратките најави, а потоа се враќаме со останатите содржини. Поголем интерес за поставување фотоволтаици. Штрајкот на Сонг продолжува. Затворениот базен ќе почне со работа по празниците. Енергетската криза го зголеми интересот кај приватните инвеститори за вложување во фотоволтаици како еден од начините на производство на енергија од обновливи извори. Општина Кумана во периодов регистрира поголем број барања за поставување на фотоволтаици. Интерес за сега има само кај бизнис заедницата. Енергетската криза, односно високите цени на сметките за електрична енергија, ги принудија стопанствениците да бараат алтернативни начини на загревање и искористување на обновливите извори. Од секторот за урбанизам при Општина Куманово информираа дека значајно е зголемен интересот за поставување фотоволтаични централи. На инсталирање вакви централи за собствено производство на електрична енергија се одлучиле собственици на производствени, но и продажни капацитети. Од Општината велат доколку предходните години имаше од едно до две барања годишно, сега пристигнуваат во просек толку барања на неделно ниво. Ние дадовме појаснување согласно законските одредби. Премиерот најави и дополнителни измени на законот за олеснување на постапките, меѓутоа и сега постапката не е многу сложена. Така да правните лица кои што сакаат да поднесат барање за поставување на фотоволтаици мора да го имаат регулирано статусот на објектот на кој што ќе го постават, односно истиот да биде запишан на имотен лист, потребно им е потоа и изготвен проект, фаза архитектура, градежништво и електрика и ревизија на проектот. До сега интересот ни се зголеми, можам да кажам дека во разлика од предходните години, доколку имавме тогаш едно до две барања годишно, сега ни пристигнуваат во просек едно до две барања неделно. До сега имаме пет издадено вакви решенија. Постапката е брза, значи во рокот 15 дена, максимум 20 се завршува, доколку поднесената документација е изработена согласно законот и правилникот. Воспротивно, се носи заклучок за прекин на постапка и по усогласување се пристапува кон одобрување на истото. Од Општината дополнуваат дека интерес за сега има само кај бизнис заедницата. Нагласуваат дека постапката не е сложена, иако веќе се најавени законски измени и дополнителни олеснувања. Правните лица, исто како и физичките кои што сакаат да поднесат барања за поставување на фотоволтаици, мора да го имаат регулирано статусот на објектот на кој ќе се постават, односно да поседува имотен лист и да има изготвен проект. Доколку сега беше до 2 киловати да не се бара лиценца. Сега со измените за физичките лица е до 4 киловати, меѓутоа до сега немаме од ниедно заинтересирано физичко лице поднесено барање или одобрено за поставување на вакви фотоволтаици. Општина Куманово, односно локално економскиот социјален совет, неодамна организираше и настан за стопанствениците, на кој беа промовирани придобивките и позитивните искуства од инсталирање фотоволтаици. Училишните клупи и денеска се празни, втора седмица штрајк на членството на Сонг. За Сонг не е прифатлив предлогот на владата за 10% покачување на платите со кој би се прекинал штрајкот, кој започна на 11 април. За владата, одлуката на Сонг е неодговорна. Денеска започнува втората недела во која децата нема да бидат во училишните клупи. Со одбивањето на понудата за покачување на платите од 10%, Сонг реши да продолжи со уцени кои се единствено на штета на образованието на учениците и им го отежнува секојдневието на родителите, напиша премиерот Димитар Ковачевски на неговиот Facebook профил. Владата прави сериозни напори за да се избори со кризата, да ги амортизира поскапувањата и да обезбеди достоинствен живот за нашите граѓани, пред се за најранливи. И во вакви тешки услови на светска криза, ние сме веројатно единствената влада која овозможи историско зголемување на платите и пензиите и силно финансиски ги поддржа граѓаните. И покрај се, Сонг смета дека покачувањето на платите од 2500 денари е малко. Од 2017-та до денес, пишува премиерот, платите во образованието се покачани за 21%.
Владата прави се што треба за да го одржи диалогот и да најде заеднички јазик, но барањата и односот на Сонг се целосно неприфатливи. Местото на децата е во училиштата и во оваа ситуација единствено Сонг и раководството се одговорни за тоа што тие не го остваруваат правото, напиша Ковачевски. И министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска смета дека владата понудила добар процент на зголемување на платите за вработените во образованието и во детските градинки и дека Сонг требало да ја прифати понудата, а наставниците, професорите, негувателите и воспитувачите да се вратат во интерес на децата, нивното згрижување и образование. Одбивањето на понудата, вели таа, е уцена и грижа на синдикатот за собствените интереси, а не за интересите на децата. Во врска со тоа кои мерки може да бидат преземени, таа вели дека останува можноста да се најдат заменски воспитувачи и негуватели во градинките. Вчера Сонг најави дека генералниот штрајк ќе продолжи и понатаму, откако Советот на синдикатот вчера на седница одлучил да не го прифати предлогот на владата за 10% зголемување на платите, со кој би се прекинал штрајкот, почнат на 11 април. Една од причините зошто овој предлог не е прифатен од Сонг е затоа што бил предложен усно, а не во писмена форма, информираа од Сонг, од каде додаваа дека над 95% од синдикалните организации на Сонг се изјаснили за отфрлање на дадената усна понуда. За Сонг зголемувањето на платите од 10% во детска заштита, основно и средно образование воопшто не кореспондира со висината на зголемување на минималната плата оваа година и не е соодветна стимулација за враќање на достоинството на професијата. Сонг бара зголемување на платите за 18,4% и нивно усогласување со минималната плата. Бензините од ноќеска на полноќ поскапуваат за 1,5 денари за литар, а цената на дизелот се зголемува за 2,5 денари за литар, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика и водни услуги. Новата малопродажна цена на Евросупер БС95 ќе изнесува 81,5 денари за литар, Евросупер БС98 ќе се продава по цена од 83,5 денари, а евродизелот по новата цена ќе изнесува 82,5 денари за литар. Малопродажната цена на екстралесното масло за домаќинство се зголемува за 2 денари и ќе се продава за 80,5 денари за литар. Извршени се сите корекции и поправки на затворениот базен и се очекува по празниците и со затоплувањето на времето да почне да работи, рече директорот на јавното предпријатие Чистото и зеленило Данијел Стојчевски, одговарајќи на советничко прашање. Во мај ќе се вршат поправки и на отворениот базен. Пред околу 2-3 месеца донесовме една одлука за затварање на соработа на затворениот градски базен поради енормното зголемување на цените на гасот и на електрична енергија, кое што јавното предпријатие тие износи да ги исплати за да функционира нормално затворениот градски базен. Прво ги немаше предвидено во финансовиот план, а второ и воопшто ги нема тие пари за да може да ги исплати и да продолжи со нормално функционирање затворениот градски базен. Значи, очекувавме да најве по првичното покачување на цената на гасот од 25 денари на 85, дека ќе дојде до одредено намалување. Меѓутоа, пред две недели добивме известување од директорот дека цената на гасот од 85 денари е качено на 95 денари, со што не само што не се намали енергенцот, туку повторно се зголеми. Меѓутоа, со затоплување на време, очекуваме дека по завршување на предстојните празници, затворениот градски базен повторно ќе почне со работа и сите оние корекции и поправки кои што беа нужни и необходни за да функционира нормално затворениот градски базен, во овој период додека не работеше базенот, од страна на вработените во базенот беа извршени. Во текот на мај месец ќе извршиме и санаци и поправки на отворениот градски базен, со што се надеваме дека во јуни ќе биде ставен целосно во можност да нормално функционира. Во текот на изминатиот викенд, СВР Куманово продолжи со заселените акцисти контроли во областта на сообраќајот. На подрачјето на СВР Куманово изречени се вкупно 96 мерки, меѓу кои за возење повеќе од дозволената брзина, 72 санкции и 24 санкции за возачи кои управуваат возило под дејство на алкохол. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и заеднички да придонесеме за побезбедни патишта, велат од полицијата.
Раководителот на секторот за даноци и такси на последната седница на Советот, одговарајќи на советничко прашање, најави можност за зголемување на цената на даноците. Тој објасни дека според зонирањето, Куманово има определено ниска цена за даноци. Законски данокот е од 2 до 4% и со одлука на Советот 2014 година определен на 4%. Значи, ова прашање веќе беше еднаш експлоатирано минатата година на една седница на Совет и мислам дека и тогаш датов експлицитен одговор, истиот и ке го повторам. Според проверени договори, нивелирани цени и направени пресметки, данокот од 4% си е во ред со оглед на зонирањето. Значи, тук би требале да објасниме одредени делови со зонирање. Значи, има 23 зони според методологија за процена на пазарна вредност. На таа седница на Совет 2014 година, значи, определено е според сите договори што поминувале дека почетна зона за град Куманово би требало да биде 10-на зона. Секоја зона понапред значи по високи цени. За илустрација град Прилеп, например, почнува од 7-ма зона, што значи дека прва зона нивна е 7-ма зона и имаат по високи стартни цени, определени со зонирањето. Град Скопје почнува од прва зона. Според сите пресметки и укажувања на ревизија, нашите цени се и ниски. Значи, за илустрација, еден стамбен простор квадрат чини моментално според наша методологија 550 евра за нов стан, а знаеме дека цените се движат од 900 000 евра. Така да во нареден период, т.е. на наредна седница на Совет, ќе правиме ново зонирање, значи ќе мора да ја поместиме зоната една назад и ќе почне град Куманово да смета од 9-та зона, што значи известно покачување на цени. Нормално таа одлука ќе помине овде, ќе биде експлицирана и вие би требале да ја донесете. Така да намалување од 4% на 3% е невозможна работа. Значи, ние треба да разговараме за зголемување на цени. 18 нови случаи на COVID-19, ниту едно починато лице во изминатото денонотие во земјава, регистрира Министерството за здравство. Согласно регистерот на умрени лица со диагноза COVID-19 од мој термин, дополнително е пријавено едно починато лице од Струмица на 86 годишна возраст. Бројот на активни случаи во земјава изнесува 826, а во Куманово бројката е 12. На 20. и 21. април оваа година, во среда и четврток во 5 часот наутро на територијата на Општина Куманово, ќе се изврши дезинсекција, третман против крлежи. Целта на третманот е спречување ширење на заразни болести, каде како вектори се јавуваат истите. Со овој третман ќе бидат опфатени јавно прометни зелени и цветни површини во градот, со акцент на зеленилото покрај градскиот кеј, плоштадот и парковите. Третираните површини ќе бидат видно обележани и не се препорачува престој на површините како за луѓе, така и за животни, особено непосредно по извршувањето на третманот. Доколку временските услови не дозволат да се спроведе дезинсекцијата, тогаш истата ќе биде одложена за наредниот ден. Организацијата Ахмадија Муслимански Джамаат Македонија вчера вечер во Куманово организираше ифтарска вечера за стотина верници од исламска вероисповед. Рамазанскиот пост започна на 2 април. За време на постот, верниците од изгрејсонце до заедисонце се воздржуваат од јадење и пиење, но освен од храна треба да се воздржуваат и од лоши зборови и дела. По повод светиот месец Рамазан, организацијата Ахмадија Муслимански Джамаат Македонија вчера вечер во Куманово организираше ифтарска вечера за стотина верници од исламска вероисповед. Постот годинава започна на 2 април, а завршува на 1 мај. За време на постот, верниците од изгрејсонце до заедисонце се воздржуваат од јадење и пиење. Според исламската религија, постот, кој е еден од исламските столбови, е задолжителен за сите верници за нивното физичко и душевно прочистување. Верниците мора да се воздржуваат од лоши зборови и дела со цел општо човечко прочистување. Постењето е верска обврска за секој полнолетен, здрав муслимански верник, но не е обврзувачко за болните, бремените жени и работниците кои што вршат тешка физичка работа. Љубов секому, омраза никому е мотото на Ахмадија Муслимански Джамаат Македонија. Порука е да еден муслиман, он треба да служи човечанство, он треба да помогне своје комшије, суграѓани, да не се сваѓа со неким
pošto ovo post nama uputi da treba da strpimo. Znači, mi postoji kod nas hrana, pića, ali mi ne jedemo. I to je strpljenje, cijeli dan ti strpiš i na večer jedeš. Isto treba da čovjek strpi, da pazi drugima, da pomogne drugima, da služi čovječanstvu, da obožava Boga, da bi bio jedna osoba koja donesi korist za drugi ljudi. Ako svaki čovjek misli da pomognem drugima, da donesim neki korist za drugima, onda naš društvo bi bio mnogo zdrav. U islami je post nije samo sa hrana, nego post je od zbor, da ne smije da psuje, da ne smije svađaš, da ne smiješ da pričaš neke loše riječi, nego da strpiš. I ovo je vežba za jedan mjesec. I onda islam zahtiva, kada si vežbao jedan mjesec, onda treba da nastaviš naredni 11 mjesec. I opet dolazi Ramazan i tako nastavi svoj život. Svaki čovjek treba da trudi do kraja život, da bude bolji čovjek. To nema kraj. Организацијата делува во над 200 држави во светот преку повеќе активности, издавање книги, градење на џамији и исламски центри. Во Македонија оваа организација е релативно нова, но со надеж дека преку нивните активности и пренесување на пораките, општеството ќе стане подобро место за живење. Инаку по Рамазанскиот пост на 2 мај Рамазан Байрам кој се чествува 3 дена, тогаш целото семејство се собира на празнична трпеза, а се посетуваат роднините и пријателите. Рамазан е 9-тиот месец во исламскиот календар. 47-годишен кумановец бил приведен бидејќи ја нападнал својата сопруга. Кумановската полиција информира дека полициски службеници вчера пред полноќ го лишиле од слобода БД од Куманово затоа што во семејниот дом физички ја нападнал својата 39-годишна сопруга. По целосно документирање на случајот, против него ќе следува соодветна пријава. Во продолжение на дневникот следува и краток преглед на вестите од Македонија. Денеска би требало да почне организацијата за товарење и испорака на српскиот зејтин во земјава, информираат од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Србија во петокот ја донесе одлуката за извоз на масло за јадење во Македонија, како што соопшти тогаш Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски, се работи за 2 милиони литри зејтин. Според него, овие количини се за потребите од еден месец, но доколку се процени дека има потреба, можно да се реализира дополнителен увоз. Состојбите се следат, а комуникацијата со српските власти е континуирана, рече министерот. Министерството за животна средина ја почна процедурата за одземање на ингеренциите на Општина Свети Николе за проектот Регионална депонија. Општината ќе нема ингеренции, но ќе има представници во новото регионално комунално предпријатие. За овој проект обезбедени се 46 милиони евра од Европската Унија. Од сите општини во североисточниот дел на Македонија, Општина Свети Николе е против изградбата на регионална депонија на нивна територија кај селото Мечкуевци. Советот на Општина Свети Николе е против изградба на фабрика за отпад и депонија. Од Министерството за животна средина појаснуваат дека одземањето на ингеренциите ќе биде само во делот на функционирање на регионалното комунално предпријатие за управување со депонијата. Двајца жители на Свети Николе ќе бидат предложени од Министерството за да бидат представници во новото комунално предпријатие. За годинава е планирано да се распише и тендерот за изградба на регионалната депонија, која ќе обслужува 18 општини. Веќе се добиени камиони и контейнери за отпад, но не е започнати процесот на чистење на депониите и изградба на претоварните станици. На овој проект се работи веќе 12 години, а инвестицијата е обезбедена преку грант од Европската Унија, вреден 46 милиони евра. Во февруари годинава се издадени 250 одобренија за градење, што е за 27,7% помалку во однос на истиот месец од претходната година, објави Државниот завод за статистика. Најмногу нови одобренија, 85, има во Скопскиот регион, пошто следи Полошкиот со 53, Југоисточниот со 38. Според издадените одобренија за градење, предвидената вредност на објектите изнесува 2 милиарди 763
61 денари, што е за 39,7% помалку во однос на истиот месец од претходната година. Од вкупниот број издадени одобренија за градење, 138, односно 55,2% се наменети за објекти од висока градба, 29 од ниска градба и 83 за објекти за реконструкција. На 146 од објектите како инвеститори се јавуваат физички лица, а на 104 инвеститори се деловни субјекти. Во извештајниот период е предвидена изградба на 440 станови со вкупна корисна површина од 40.405 метри квадратни. Согласно календарот на традиционални активности, Обштинската организација на Црвениот крст во периодот од 8 до 15 април ја одбележува неделата на хигиенизација под мотото «Хигиената – лична обврска за колективно здравје». Волонтерот Никол Дьордјевска одржа едукативно предавање на тема «Промоција на хигиена», на која присуствуваа 20 ученици од Клубот на млади. Учениците имаа можност да се запознаат со значењето и придобивките од одржувањето редовна хигиена и како тоа има клучна улога и суштинско значење во контрола и превенција на болести поврзани со лошите хигиенски практики. Времето денеска во Куманово беше променливо облачно со услови за дожд. Максималната температура се искачи до 10 степена, минималната беше 0 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат облачно време со температура која ќе се движи во интервал од минус 1 до 13 степени Целзиусови. Тоа беше се за вечерва. Имајте пријатна вечер со нашата програма.